продолжува интензивната изградба на новиот водоводен систем во селот Звегор како дел од втората фаза од проектот за водоснабдување на Делчево. Во моментов се одвиваат градежни работи на резерварот со капацитет од 150 метри кубни, кој е со капацитет три пати поголем од стариот резервар. Паралелно со ова се вршат и подготвителни активности за отпожнување на градежните активности за изградба на нов водоводен систем во село Габрово.